Петок пред Прочка е денот кога портокалот ја доживува најголемата овошна слава кај нас. Само два дена подоцна тој се претвора во символ на барање и добивање прошка, вграден во нашата вековна традиција. Практично нема кој портокалот не го држел во рака на денот на проштувањето. Но дали сите знаат зошто токму портокалот ја симболизира Прочка? Па не знам, така останало отворено од старото време, едино у Штип тоа се практикува, па на друго место не знам. Па портокал се употребува за прочка, младите да и простат, да прават прочка на старите, а старите да и простат. Е, не знам зашо портокал, тоа останало традиција. Дециден одговор на ова, очигледно тешко прашање нема, но се смета дека нашата традиција започнала по примерот на грчката античка митологија, каде портокалот се сметал за овошје на боговите, а во будизмот бил поистоветуван со сонцето. Инаку, ова овошје во Кина е познато уште пред нашата ера и е едно од првите цитрусни овошја донесено во Европа. Во однос на денешните цени, портокалот се продаваше од 40 до 60 денари за килограм, а продажбата одеше добро. Се купува за прочка, значи сите купуваат, во Штип е традиција да се има портокал, така да кај нас е 40 денари портокалот, а ова е малку пониска класа, ама има и 50 и 60 денари поголема класа. Што се однесува до останатите цени, денес околу пладне тие беа следните: јаболко 15, лимон 50 денари за килограм, марула 20 и зелка 50 денари за парче, домат 120, банана 65, кромит 25, компир 25, цвекло 40 денари за килограм.